Почитувани присутни, почитувани медиуми, граѓани на убавиот Дојран. Чест и задоволство ми е денеска од Дојран, еден од бисерите на македонската автентичност, да покажеме дека здружените граѓански акции придонесуваат за покренување на духот на заедништвото во оваа наша преубава Македонија. Денес се придржуваме на градоначалникот и граѓаните на Дојран, заедно во акцијата која е иницијатива на ЗЕЛС за уредување и чистење на локалните и животните средини во општините ширум Македонија. Дојран заслужува вакво внимание, посветеност од локалната самоуправа, од заедницата, но и од мене како премиер, заедно со министрите, советниците, заради населението кое што живее тука, но и заради илјадниците туристи кои доаѓаат за одмор и релаксација во оваа прекрасна македонска општина. Туристичките центри како што е Дојран се лицето на Македонија пред туристите. Односот на државата кон локалните средини, но и односот на заедницата кон својата средина, во голема мера влијаат врз тоа какви искуства ќе запаметат туристите од Дојран и од другите туристички центри во Македонија. Убавата, чиста и уредена средина го дава пријатното чувство кое ќе ги поттикне да се вратат повторно, а со таков континуитет во целосното разубавување, Дојран уште повеќе ќе блеска во својот познат сијај. Граѓаните многу јасно и гласно ни дадоа до знаење дека нема да прават компромиси кога е во прашање здравјето и животната средина. Тоа за нас беше доволен сигнал за тие приоритети да ни се меѓу најбитните во креирањето политики за подобрување на животот на сите во Република Македонија. Затоа сме денес заедно тука, затоа што веруваме во вредноста на граѓанскиот ангажман, не само во политиката, туку и во секојдневниот живот. Навидум, малите нешта, како оваа акција денес, не сближува како луѓе и не прават единствени во грижата за локалната заедница. Овие се тие европски манири за кои зборуваме. Ова значи да се донесе Европа тука, дома, во Македонија. Ги повикувам сите општини, сите локални самоуправи, почесто да организираат вакви конкретни акции кои значат директна помош за подобар живот на граѓаните. Ги охрабрувам сите граѓани да се ангажираат во акциите на заедниците. Ајде сите заедно да се вложиме во нашата убава Македонија. Благодарам.